Почитувани сограѓани, ценети земјоделци. Кандидатот за градоначалник од редовите на ВМРО-ДПМНЕ, бизнисменот Митко Јанчев, заедно со неговата сестра Јанинка Чупарковска, добро се офајдиле од претходната расипничка власт со државно земјиште под закуп од над 31 хектар. Комбинирано, Јанчев и неговата сестра Чупарковска на 9 декември 2011 година склучиле договор за закуп за над 31 хектар државно земјиште. Но тоа не е се. Митко Јанчев, користејќи ја својата моќ како познат бизнисмен и добар соработник на Сашо Мијалков и Никола Груевски, од државата добил субвенции од над 1,5 милиони денари. Неговата сестра Јанинка Чупарковска исто така се офајдила и од Агенцијата за финансиска поддршка и биле исплатени 1 милион денари за субвенции. И покрај огромните средства добиени од буџетот на Република Македонија, Јанчев, заедно со својата сестра Чупарковска, немаат платено закупнина, односно концесија за 2016 година за вкупната површина. Сепак, тоа не е пречка Јанчев и Чупарковска да не добијат субвенции. На 18 мај 2017 година, Игор Златков, директор на платежна агенција, злоупотребувајќи ја службената положба, исплаќа 546.594 денари за субвенции на Митко Јанчев и 336.705 денари на Јанинка Чупарковска. Со тоа е прекршен членот 19 од Законот за земјоделско земјиште. Почитувани земјоделци, ова е само еден од доказите за тоа како владите на ВМРО-ДПМНЕ ги потценуваа и понижуваа вистинските земјоделци. Со тоа што државните земјишта не се доделуваа на вистинските земјоделци, туку на послушниците и соработниците на Груевски. Затоа ги повикуваме надлежните институции сериозно да го истражат овој случај и истовремено да се направи комплетна ревизија за целокупното државно земјиште што е дадено под закуп.